Почна чешлањето на документација за случајот онкологија во Собранието. Тензичен беше стартот на седницата на анкетната комисија, кога власта и опозицијата расправаа за одговорноста. Според пратеникот Антонио Милошевски, примарната политичка одговорност за злоупотреби на клиниката ја носи поранешниот министер за здравство Венко Филипче. Тој увидел спротивставени сведочења, зошто Филипче во излагање на 17 октомври рекол дека не бил запознат за непостоењето протоколи и стручен конзилиум на онкологија, а дека поранешниот директор на клиниката, Нино Васев, ги демантирал исказите на Филипче, зошто во своето сведочење кажал дека праќал извештаи до кабинетот на министерот за здравство. Објективната политичка одговорност на министерот за здравство Венко Филипче како тогашен актуелен министер е заснована во членот 295 од Законот за здравствена заштита, каде што тој требало да врши надзор на законитоста на работата на здравствените установи, а за жал министерот за здравство во тоа време не ги вршел овој надзор. На излагањето на Милошовски реагираше пратеникот од СДСМ Ненад Коциќ, кој рече дека работата на анкетната комисија се политизира и потенцираше дека ова собраниско тело требало да се потпре врз документи за да донесе вистински заклучоци. Колегата во целиот свој говор не се задржа ниту еден документ, а имаме добиено илјадници документи од институциите. Напротив, кажуваше свои лични констатации и свои лични заклучоци и дури и просуди кој зборувал вистина или оцени и кој не зборувал вистина. На предлог на ВМРО-ДПМНЕ, партиите се согласија да се испитаат новите факти и да се види дали имало прекршување на уставно загарантираните права и злоупотреба на законите. Пратениците од власта сакаат што поскоро да се донесат заклучоците, додека пак опозицијата бара детално да се разгледа цела документација од сите сведочења и докази, за да се донесе вистинскиот заклучок за тоа кој е виновен и кој ќе сноси политичка одговорност за случувањата на онкологија.